Будьте не мій робити вака овде, де ти оклай в мілке, да знам. Хоча ще та ж... Добре, не, приятели! О, добре! Що преш, како си? Аре меве, я со Магарчево муабец і прав. Чекам. За работа. Ако треба некој да ме викне, аргат ме, аргат. Аргат, знаеш, за носење, товарење. Да извам некој грош за некој парче леп. Тебе да не ти треба... Сполајте, пријателе, не треба. Јас одам в град. Ама доцнам. Е, од овде ми е поблиску, ама нема мост. Ако тргнам од другото село, таму има мост, ама ќе задоцнам, ќе се забавам. Па сега, пријателе, види што ќе ти кажам јас. Поарно да одиш од другото село. Оти овде, во нашево село, не може да ја поминеш реката. Знаеш колко е надојде на голема и целата е замрзната. Замрзната, велиш? Ако де, ако нека е замрзната. Јас сега ќе одам и ќе ја видам. Многу пати сум поминал тука. Секое камче од реката го знам. Ќе одам да ја видам, па ако ми фати око, со Господ напред, ќе ја поминам. Со здраве? Не, седи си, седи си. Ај. Ти си знаеш. Секое камче го знаел. Ај, еее. Ај, замрзнава рекава. Но, ако, сепак, јас ќе ја поминам. Не ми е сефте, и колку пати сум ја поминал, знам каде е плитко, каде е длабоко, ќе одам по плиткото и ќе ја поминам. Еее. Ајде, ајде. Ајде, со Господ напред. Милке, милке, и денес без работа останавме. Ти барем зопче ќе си каснеш, а јас? Лепче, ќе видиме утре. Помог! Знам. Помог, луѓе! Луѓе, помагайте! Има ли некој? Помог! Помог, луѓе! Луѓе, помагайте! Има ли некој? Леле, отиде човекот. Ха, не ме послуша тука на најтенкиот мраз. Отиде, не, требаше подолу да помине. Е, ништо, само куферот и капата остана. Мора да се направи нешто за да му се помогне на народот. Утре ќе појдам кај кадијата. Затоа сум дојден кадија, затоа да ти кажам оти, мост на реката треба да се направи. Да се изгради еден мост, оти луѓето не може двака да се вршат работата. А ти знаеш, оти реката кај нас е таква. Еднаш е мала, еднаш е голема. Ова година и се замрзна. Не може да се поможи, да се помини, да се поможи, треба луѓето да ја поминат реката некако. Те чув и те разбрав. Ама треба и ти мене да ме разбереш. Е, јас овде сум нов кадија. Млад сум. Уште не ги познавам нити луѓето, нити местото, нити како стојат тука работи. Затоа сум дојден јас кадио да ти кажам за таа работа.
Dobro, dobro. I ubovo je što si došao da mi kažeš za ova rabota. Samo vidi, ja si imam i nešto drugo da ti kažem. A mi, na narodov. Ako mu bilo do tolkova za most prajanje, oti toj most nego napravil toj stari od kadi, a? Toj što beše pred mene tuka. Znam ja skadio, znam oti je tako, ama eve jaz da reče me, na mnogu luge su mi im pomognal. Oti ima mnogu, mnogu što se udajle. Oti, nije lesno rekata da se pomine tako, kadio. E to ja sakav da ti kažem, za ta rabota. Eve, koja tolko si zapnal za toj most, oti nego napraviš ti toj most, a? Jaz. Ja sam siromav, kadio, za most da se napravi treba pari. Ja sam siromav čovjek. Ja smislam mu ti treba da se najdi majstor, da mosto da go napravi saglam. Znači treba pari. Pari. I? Sega veliš, jaz da go odvrzam kesetu i da dam pari da se napravi mosto? Ama ne, kadio, ne. Ne, ve, mama, šo ne? Dobro, dobro. Tuku, slušaj, vakaj te napravime. Aj se ja ti, oj si doma. A jaz, ke mislam, se ti ki nešto te razmislam. Dobro, Kadio, dobro, razmisli ubo i vidi što te praviš. Aj se ja. Zdravo. Dobro, Стрико, како ја мислиш ти работава да направам мост на реката, ама пари немало. Без пари кај бидо. Абе, види се, јас сум сиромав, јас не можам да ти платам. Ама, си реков, ти си голем мајстор, толкова мосто имаш направено. Абе, да сториш еден себап за селово наше, да направиш еден мост. Себап. Себап. Нема себап. Се што се гради со пари. Туку да ти дам еден совет тебе, да си појдиш ти кај кадијата. И да го замолиш, ако сака. Абе, бев јас. Бев кај кадијата, ама... Абе, шо да ти кажам се, види, па... За народот наш, колку било, како до сега, така и од сега. Колку било, така нека биде. Ај, тогаш јас ќе си одам. Ај, со здрави. Здравје, Стрико. Попусто, сигарче, муабет од Милке, и кај кадијата, и кај масторите. Попусто. Добар ден. Добар ден. Добар ден. А што убава замисла си има? Aj, lele. Aj. O, kolkava je rikava, ej. Ej, olkava ne bila nikogaš da ti kažem. Le. Pa i zamrznata. Gledaj koliko zamrznala. E, arno što zamrznala. A napad zar što treba da odime? Mokri. Nema da. A zamrznata... Debel мразот, полека ќе се поминеме, ајде. Не, чекај бре, кај сте тргнала? А. Како? Негде е дебел, ама негде па е утренок. Ај се. Така е. И ако сгазаме да на патенкото, бам, долу. Отидовме. Нема да се удавиме, ама ќе се намокриме. После мокри на пазара? Мокри ќе измрзнеме. Мокри.
Što da pravim, ne znam. Kazuvaj, čare, ajde, kazuvaj, misli. Nema, da se vrati me doma, pa drug, pa to, a, ne, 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 moram ja na pazar da odam. Ne. Eko, moraš, ma kako da odim, misli da nešto? Da odim, gore, kaj one drugo nosilo gore, gore. A, tu, a, ona, gornono. A, ima mostče tamo. Aj, da pomine me, a? Ne, ne, daleko. I tamo je pomalečka, vata. Daleko je, dur, da stigne me do tamo, pazar od keni zatvori. Ke zatvori, ke zatvori. Ke zatvori. Ne može. Koji ke ode do tamo? Ne, da, da tamo nema. Ne, misli, ne, aj da ne, drugo nešto misli. Ne znam što da pravim. Hm? E, ne li sretnav me jedan čovjek somagar? E, da odi me i da go pomoli me čovjek od... Somagare to jedna po jedna da ne prenese preko rekava. A? Kako? Jedna, pa taka. Da se kačime na magareto? Da, na magareto, da se kačime i jedna po jedna. Prvo jas, pa posle ti ili prvo ti, pa aj, ajde odim. Misliš tamo je? E, pa i... Aj, magareto ako padne ako, u votenko? A, magareto ako propadne votenko, to magareto ke se namokri, nema nije da se namokri. Nije ke se spasime. Nije ke se spasime i poleka čovjek od... Nije na debjeloto. Magareto, votenkoto, nije na debeloto? Ne, nije na magareto, kje si ostane me, nema votenkoto. Le, na debeloto, na tenkoto, me ne znaš što zboru. Dobro, da, dobro, ne, dobro. Ako propadne magareto, nemoj da odiš ni na debeloto, ne, na magareto da ostaneš, me razbra. Dobro, razbra. Ne, na magareto, da si ostaneš i magareto, posle poleka, poleka kje si izleze. Veliš? Vilam, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Ako nemoj... go najde na toj čoveku, ako da go zaboli, ajde, ajde, ajde. A, tuka se ušte, čovjeku. Dobar den. A, čovjeku, saka me da te pomoli me nešto. E, kažete da ako možem ti vi pomožem. Gospod zdravija da ti dade ako ni pomogneš. Nije, trgnav me v grad da odime. Na pazar. Ama... Ama, rekata golema i zamrznata. E, i kako da je pomine me, kako? Si veli me da trgne me preko reka, da trgne me. Ama ako pukne mrazo, tako propadne me i ke se namokre mi, ne daj Bože, može da se udaj me. A ako odi me od okolo, tamo na kaj gorno noselo? A, ne može tako, ke zadocne me ke i pazarot ke ni zatvori. Ke se zatvori pazarot. Da. I zato saka me tebe da te pomoli me, ako sakaš ti... Somagarevo da ne preferliš preko rekata. Ako treba i nekoja para ke ti dade me, ke ti plati me? Ha? Da, ke ti plati me. A zašto da mi platite? Pa za da somagareto da ne preneseš preko rekata za toa. A mam bre, duri ke platite? A, je arno. Arno, što vam velite deka ke platite, togaš... Jaz ki ve prenesam preko rekata. E, ajde, ajde, ajde togaš, da trgnete po mene, jedna po jedna će ve prefrlam preko reka. Ajde. A, ve čoveče, ve. Pak ti, a? A ve mi dode, a ve ti. Evo, jaz šu. Мислев, и шо дека мислев, пак истото ќе ти го кажам. Таа работа не бидува, не бидува. Ема се, добро каде, јас сум дојден, мислам, не сум дојден за тоа. Сакам да кажам, не сум за тоа, ама за тоа. Чекај, бе, како сега си дојден за тоа, а не си дојден за тоа? И, види каде, јас сум сиромав човек. Имам едно магаренце и со него аркатувам, помагам, работам, колку лепчето да го извам. Па си реков, ако ми дадеш еден низин, јас со магаренцето мое, да ги поминувам луѓето преку реката. Ти види, јас покрај таа река сум пораснат кадио. Го знам секое камче и секое дупче во неа. Така, ем на луѓето ќе им помагам, ем некоја лепче ќе има за мене, што се вели. И тоа, ако може да ми помага. Ако некој сака да ти дај пари за таа работа, од мене изин имаш, од да немаш.
Samo slušaj. Uvajte ti ukažem. Nemoj mnogo skapo da im baraš. Nemoj, ne za drugo, ako sakaš da zarabotiš nekoja para. Znam ja, Skado, sigur znam. Emi, štom znaješ? P. Pusu od mene imaš. И ќе му покажуваш на секој што ќе те сретне таму крај реката. Во него има и мој мур. И кога ќе го видат Пусулов, ќе знае, оти јас сум ти го дал и имаш изин за таа работа. Ти благодарам, Кадио. Ај, остани ми со здравје. Ајде, со здравје. Јаве. Белким, сега ќе ме остави на рад. Че, виде денес, лека по лека, 10 гроша, а и кладов ме в джеб, 10 души помина. Добар ден. Добар ден, пријател, добар. Шо брајте, кај сте трнали? Сијаме работа нека. До град да завршиме некоја работа. Кај чуете? В град да завршиме некоја работа, оте каде. Каде бе, кај ќе минете, од овде мислите да минете? Мешко што минува, секоја шо таму ќе минеме. Сте виделе реката? Оти да гледаме. Бе, знаеш кукава е реката? Голема. Голема и замрзната. Голема. Да. И замрзнат. Замрзнат, да. И сега, пријателе, шо правиме? Да вртиме од околу. Друго чаре нема. Е, нема друго чаре. Ти мора да вртиме. На вистина, малко е подалеку, ама мораме да се завршиме работа. Ајде, да побрзаме. Ајде. Чекайте, ами ја зошто сум овде клан? Е, зошто си? За да и поминувам луѓето преку реката. Како? Ќе си платите и ќе поминете. Да ти платиме. Зошто да ти платиме, бе? Ева така. Јас имам и тапија. Види. Шо имам јас тука? Имам и тапија од кадијата. Оти јас имам право овде да иминувам луѓето преку реката. Забадијала? Не забадијала. Вистина, пријателе. Пријателе, ова вистина по Сулчево и мури има од кадијата. Че да ли? Да. Иде. Сега, вие ќе дајте по еден грош, десетна јас ќе ме помине. И како ќе минеме кога е замрзната, да? Како? Еве со Магарчево. Ами за него е замрзната реката. Ами таа си знае. Таа си знае кај е најдебел мразот и таму поминува. Не бери гај. Ај сега вие, дајте по еден грош и ќе ме поминам преку реката. Бре. По еден грош. Ќе му дадеме. Па друго чаре немаме са, да не влазима доколе, веќе се стемли. Немаме. Пијате виде? Да, по еден грош, ја така. Да. Немам дробни пари, пријател. Добро бе, јас ке дам за тебе. Еде, ќе ми вратиш. Еде, 4. Два гроша. Два гроша. Се...
Udade me na čeku, dušu. Evo ti. Jedan, dva, bolje. Ubo, aj se ja, trnuvajte po mene, ti klajte torbite i kuferot na Milkaj i odime. Aj. Aj. E, čekaj, dede, i pa mene, pokaj mene. Ajde, dede, ajde. Neka zavrti. Ajde, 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 po mene, jedem, Deset grošej i... A, da mam 12 i on je 20 na koje den grošu im zelo. Sobrave, groš po groš, ej na, more, ja su dutre, od dutre kim ja pokačam džezata, oti po jedan groš, po tri groše kim zemam. Aj se ja, davajte po tri groša pa da ve prefrlam preko reka. A mame, prijatelje mi, kako po tri groša? Minati otpad, beše po jedan groš, otka iz nego, a sega po tri groša. A bre, ne igraj si, majtap, sona, sajde, prefrli ne preko rekana, oti mi se brza, bre, čovjeku. A bre, kakov, majtap? Pa kako? Vidi go, majtap, davajte po tri groša. A bre, slušaj, do pred nekoj den beše po jedan groš. Ама од пред некој ден е по три гроша. Давајте вам по три гроша. Види, абе, многу си станал скапче, абе, пријателе. Абе, по... Види, јас ова ќе се жалам кај кадијат. Абе. Не аби овак. Абе, ти оди жали се кај сакаш. Ако сакате да ве поминам преку река, давајте по три гроша. Абе, оти јас пусул имам од кадијата, бе. Еве, човели оде муро. Знаеме дека имаш пусул. Добро. Че ти дадеме, бе, че ти дадеме. Ќе ти дадеме по три гроша, ама да знаеш како што рече пријателот, кај кадијата ќе те тужиме, така да знаеш. Ладе, давајте ви по три гроша, па тужете кај сакате. Ај. Ево. Ај. Ај така. Ај се. Ај се. Ќе тргам. Ајде, Милке. Милкано, мориме.
To je, striko, kako ti go dadov ovoj pusul i izin da rabotiš tamo kraj rekata, taka i ti go zemam. I od sega natamo ti zabranovam da sediš tamo kraj rekata i da im zemaš pari na luѓето. Еми, луѓето доаѓа, се жалат, многу пари си им земал, многу скапо си им земал. Разбра? Три, четири, пет, шест, седом, осум, девет, десет, 10. 4 zlatnika i 150 grošej. Дојдовме, ефенди Кадио, да ти се заблагодариме. Многу да ти се заблагодариме за добрината што направи за нас. Мислам за луѓето. Авре, луѓе. Вие баравте од мене да му забранам на тој човек да седи покрај реката. Ете, јас му забраних. Сполајте, Кадио, за таа работа. Оти тој човек нас не одра. Абре, на секое врвење ни собираше пари. Голема работа, не носел со багарето преку река. Добре, сега. Ние сега дојдовме за друго нешто да ти се заблагодариме, Кадио. За што друго? За мостот што го направи преку реката, Кадио. За каков мост? Прости, Кадио, што дојдов вака, ама да не знаеш каде е тој сиромавиот со магарета? Добро бе, луѓе. Што вие вам? Вие ми зборувате за некаков мост. Овој овде ми зборува за тој сиромавиот како татко да ми е, па да знам каде е. Ама, вака беше, тој требаше да дојди кај вас за изим да му дајте за работата кај реката. И мислев, јас бев дома го побарав, ама не го недов човекот. Тој ми даде пари за да го направам мостот. Остана некоја пара, па реков, ај да му вратам тоа што остана. Чекај. Рече, сиромавиот ти дал пари за да го направиш мостот. И даде? Дури сега разбрав и каков е тој мост. И кој го направил? А и зошто сиромавиот работел таму со магарето на реката и ви земал толкова пари? Ама како што гледам, и вие сте разбрале. Затоа стоите со наведнати глави. Кабаетли сме, Кадио. Многу сме кабаетли. Не знаевме. На Божја правина го клеветавме човекот. А виде каква добрина направил. Сите. Ehhh...
E, Milke, vidi, naša ova rabota bitna. Bo napravit me mostot. A ja si ti, ljudi me na neko drugo mesto, da si go vadi me lebot. Negde ka što luge to poveće se sakat i poveće se cenat. A ove ovde, su zdravija da go služat mostot. Me slušaš? Ha? Hajde, hajde, hajde.